Јавноста лута на министерот Филипче за лажната надеж која им ја даде на илјадници помлади граѓани, дека сите кои се имаат пријавено на вакцинација.мк до 30 април ќе добијат термин до 15 мај. Министерот ги збуни граѓаните со изјавата дека сега нема вакцини за помладите. Повозрасните лица кои се во критична категорија, а се пријавени на сајтот, остануваат приоритетни. Граѓаните гневни за хаосот со кој се соочуваат со термините за вакцинација. На социјалните мрежи прашуваат има ли крај на неажурноста на здравствените власти. Министерот прво рече дека сите пријавени од првата тура до 30 април ќе добијат термин до 15 мај. После, кога ги спомена новите 130.000 пријавени, рече тука ќе сопреме со повикување. Не беше баш јасно. Кој ќе објасни како се одвива повикувањето на вакцинација? Моите родители, двајцата хронично болни, 63 години. Три пати ги пријавувам и немаме никаков одговор. Гледам и читам дека помлади луѓе се вакцинираат. Што да превземеме? Пријавени од февруари, а викате луѓе што во април се пријавиле и што не се хронични. Срамота. Се пријавив вториот ден. Термин сѐ уште нема. Или ние што имаме 30 години не сме битни? Хаос ви е системот. Преку ред се вакцинира кој како стигне. Луѓе пријавени пред месец-два немаат термини. Филипче пред два дена со неговата изјава ги израдува дел од граѓаните кои со месеци чекаат да бидат вакцинирани, дека сите кои се пријавени на сајтот до 30 април ќе добијат термини за вакцинација без оглед на возраста, за по 24 часа да се предомисли. Сите граѓани кои што се пријавени на сајтот вакцинација.мк, а тоа се невакцинирани близу 160.000, во период од две недели, значи некаде до 15 мај, ќе добијат термин за вакцинација преку СМС порака или мејл со точно време и пункт каде треба да се јават. Тоа значи помлади ќе добијат? Апсолутно. Се спушта возрасната граница согласно бројот на пријавени некаде и навистина до 40 години во некои градови кај што нема доволен број на пријавени постари граѓани. Бројката на вакцинирани граѓани над 70 години е некаде околу 33 проценти. Тоа што сега планираме да го направиме е да запреме со повикувањето негде на 40 или 45 години, за дополнителната бројка на 130.000 граѓани кои што аплицирале, ги повикаме постарите над 70 години. На официјалниот сајт за вакцинација, бројчаникот вели 303.574 пријавени за вакцина.